Мала финансиска мотивација, знаењето за стручните предмети го пренесуваат без учебници и селување, неповолни услови. Ова се дел од проблемите со кои наставниците се соочуваат во последниот период. Демотивирани од таа ситуација, и младите ретко се одлучуваат за професијата наставник. Ова е ставот на Јованка Шалева, директорка на Средното општинско училиште Колен Ехтенен, инаку професор по македонски јазик и книжевност, која смета дека со годините се повеќе одиме во погрешна насока. Мислам дека во последно време се повеќе се губи интересот. Вие знаете дека ние реално се соочуваме со проблемот со иселувањето, со белата чума. Знаете дека се соочуваме со голем број предизвици, дека немаме учебници, немаме доволно мотивација во однос на финансискиот надоместок на наставникот. Меѓутоа, што е, ние сме одбрали оваа професија и треба да веруваме во неа, бидејќи ако ние не веруваме, тогаш одиме во погрешна насока. Универзитетската професорка Снежана Мирашчиева од Факултетот за образовни науки при Универзитетот Гоце Делчев посочува дека бројот на студенти на Факултетот за образовни науки е задоволителен, имајте ги предвид бројките на некои други факултети. Меѓутоа, проблемот според неа е што дипломираните студенти заминуваат во странство. Во меѓувреме се изгуби и системот на вредности, па се почесто слушаме за инциденти во кои или наставник физички нападнал ученик, или пак како што беше последниот случај во Виница, кога родител го натепа учителот, бидејќи му го одзел телефонот на ученикот. На светскиот ден на наставникот, просветните работници гласно реагираат дека го имаат изгубено својот авторитет, а со тоа се губи и образовната компонента. Се респектираат ли сега наставниците? Апсолутно не, и вие сте сведоци дека не. Не сакам да нагласувам дека учителот треба да го има приматот. Меѓутоа, треба да се почитува. Ако не се почитува редот, хиерархијата, и не се одржува дисциплината, успех нема. Затоа се случува тоа што се случува денес. И помеѓу младите, и насилство меѓу врсниците, и сиромашен речник, изгубен систем на вредности, а во системот на вредности влегува и почита помеѓу учителот, родителот, наставникот. Забрзаната примена на IT технологијата не може да го замени наставникот, ниту пак да создаде фина моторика кај децата. Децидни се наставниците. Анализата на УНЕСКО покажува дека на светот му недостигаат 44 милиони наставници за едукација, на вистина да биде достапна до секое дете. Во последната година недостатокот на наставен кадар е зголемен двојно. Во Европа и Северна Америка пензионирањето и недостатокот на интерес за професијата значи дека потребни се 4,8 милиони наставници за да се достигне сигурно и квалитетно основно и средно образование.